Благодарам, почитувана колешке Ристова. Од моето искуство зборував и вие тоа добро го нотиравте. Ако владата, односно Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделство, не може да отиде до кај фармерот, а е владина агенција, што тоа значи? Дека не се обезбедени доволно средства, а таму има еден минимален број на вработени колеги кои што треба да даваат советодавни услуги на земјоделските производители. Исто така, го спомнавте членот 18. Секако дека вие ќе се повикате на тој член, но искуството покажува дека владата е исклучително добра само кога треба да се искористат парите на Европската Унија. И после тоа треба одговорност да сносиме сите ние, односно во овој случај земјоделските производители.